сакаме да ве информираме дека веќе 10-ти ден како функционира регионалниот центар и имаме извакцинирано 10.200 пациенти од целиот регион, источен регион, инаку и 1007 пациенти во здравствениот дом, додека траеше имунизацијата таму, значи околу 11.500 граѓани. Заинтересираноста е многу голема. На почеток почнавме со списоци од критична инфраструктура, алудирајќи на образование и градинки да ги завршиме прво нивните вработени, и тоа не само од Штип, по цела Источна Македонија, Берово, Пехчево, сегде има веќе пациенти. И понеделник планираме, од наредната недела веќе стигнуваат списоци од приватниот сектор, прво од помалите фирми, потоа, уствари, ќе се направи распоред да можат сите да ги опфанеме и сите да бидат ставени на ред за имунизација за да добијат термин. Голем ли интересот, еве, на приватните фирми? Да, многу се заинтересирани, меѓутоа сега ги замоливме да не биде преголема гужва, прво да се заврши заклучно со сабота образование и градинки, потоа да се почне со приватниот сектор, да можеме наредната недела, се надеваме дека ќе можеме да ги извакцинираме. За предност имаат луѓето што имаат мој термин. Тие не може да чекаат, тоа е многу пати повторено и нема да дозволиме да чекаат. Меѓутоа има луѓе, затоа што границата е спуштена, над 60 години може да доаѓаат. И сега луѓето сакаат да дојдат и веднаш да бидат услужени. Тие што се со приоритет, мораме, со мој термин мораме, тие имаат приоритет и секако ќе влезат. Имаме и списоци од институциите и тие се повикани во одреден термин. И секогаш им кажуваме на луѓето, ако остане простор, вас ќе ве примиме, меѓутоа останува да почекате малку. Сега кај нас сакаат секогаш на брзина да се завршат работите и тоа, за тоа настанува најмногу гужвата. Инаку луѓето од мој термин, пациентите, никогаш нема да ги оставиме да чекаат.